Министерството за образование и наука во соработка со мисијата на ОПСЕ во Скопје избра три основни и три средни училишта, најбезбедни и најчисти во Република Македонија за учебната 2015-2016 година. Во категоријата основни училишта помеѓу трите најдобри се двете општински училишта Васил Главинов на второто и Рајко Жинзифов на третото место. Од училиштата велат дека ова е резултат на континуирана работа за подигнување на свеста на учениците и персоналот за здрава и чиста животна средина. Раководителите велат дека вложуваат напори сѐ повеќе да се зголемува безбедноста на учениците додека престојуваат во образовните установи, што од друга страна ја зголемува и сигурноста кај родителите. Училиштето е навистина чисто, дека целиот вработен кадар, па и самите ученици се грижат за хигиената во училиштето. Училишниот двор е секогаш уреден, среден. Безбедноста во училиштето исто така е на високо ниво, а тоа се должи на физичкото обезбедување кое што училиштето го има обезбедено во текот на изминатите неколку години, а секако и на видеонадзорот кој што во соработка со локалната самоуправа, поточно со општина Велес, го добивме оваа учебна година. Во поглед на обезбедување на безбедноста и сигурноста на учениците, работи тимот од наставници заедно со учениците и имаме и физичко обезбедување од вработените, кои што се на располагање секогаш за потребите на училиштето. Би апелирал до сите вработени во образованието да ствараме одредени навики, умења и знаења кај учениците кои што понатаму ќе значат многу во животот, а со ова постигање верувам дека ќе добијат уште повише инспирација да опстоиме на овој план и да бидеме и понатаму она што бевме и досега, едни од најуспешните училишта на ниво на општина Велес и на ниво на државата. Од локалната самоуправа се задоволни од остварениот резултат на велешките училишта. Градоначалникот Шадиев вели дека и во иднина ќе продолжи поддршката на општина Велес за сите училишта, со цел во претстојниот период да се остварат уште позначителни резултати на полето на безбедноста и хигиената. Сето она што се вложува во образованието во Велес дава свои резултати, резултати кои полека доаѓаат, меѓутоа и говори за одговорноста и квалитетот на менаџирањето на овие менаџерски тимови во овие две училишта. Ова е поттик за другите училишта, секако и за нив е поттик да продолжат понатаму на овој начин да менаџираат со училиштата, за да би можеле веќе на следните повици, на следните оценувања кои ќе идат од страна на невладини организации, на министерствата, да имаме конкретни резултати, меѓутоа е повик и до останатите менаџери и директори на другите училишта, секако и на средните, пред се да го следат примерот на овие два менаџерски тима. Изборот на најдобрите основни и средни училишта е направен врз основа на јавен повик за избор на најбезбедно и најчисто училиште во рамки на истоимениот проект. Истиот има за цел зголемување на безбедноста и хигиената во училиштата. Прво наградените основно и средно училиште во земјава ќе добијат смарт табла која ќе биде обезбедена од страна на Министерството за образование и наука. Наградите за второто и третото место ќе бидат обезбедени од страна на мисијата на ОПСЕ во Скопје.